На редовното генерално собрание на Фудбалската федерација на Македонија, Муамед Сејдини е избран за нејзин нов претседател. Изборот беше направен во присуство на претставникот на Извршниот комитет на УЕФА Давор Шукер, претставникот на ФИФА Хејди Беха, генералниот секретар на Македонскиот олимписки комитет Сашо Поповски и заменик директорот на Агенцијата за млади и спорт Газмент Ристеми. Но изборот на Сејдини помина со многу отворени прашања. Директорот на Агенцијата за млади и спорт Дарко Каевски во саботата најави дека изборот на претседател на ФФМ е нелегитимен, доколку Федерацијата не го усогласи статутот со Законот за спорт, нешто што Федерацијата вчера не го направи. А измените на статутот кои се очекуваа од ФФМ се однесуваа, меѓу другото, токму и на процедурата за избор на претседател. Бидејќи ФФМ реши да не постапи според препораките на Агенцијата за млади и спорт, стои отворено и прашањето најмоќната спортска федерација во државата да го загуби решението за вршење на дејноста спорт, нешто за што веќе отворено се зборува. Наспроти ставот на Каевски, агенцијата застана неговиот заменик Газмент Ристеми, кој присуствуваше на собранието и кој изјави: Делегатите на собранието на ФФМ го кажаа своето според гласовите, а претставниците на УЕФА и на ФИФА потенцираа дека статутот е усогласен според статутите на Светската и Европската фудбалска организација. Можам да тврдам дека изборот на Муамед Сејдини за претседател на ФФМ е апсолутно легитимен, подвлекува Ристеми. За сега нема институционална реакција на последните случувања во куќата на фудбалот.